Двајца обвинители претходната недела биле на увид во кривичниот суд за да утврдат евентуални злоупотреби со АКМИ системот, потврдуваат од обвинителството за 1ТВ. ОЈО Скопје веќе обезбедило докази. Неофицијално укажуваат дека во Скопска единица имало пракса предмети да се делат на рака наместо електронски, по параф на председателот на судот, односно на подобни судии. Основното јавно обвинителство Скопје во континуитет презема действија за расчистување на предметите и утврдување на фактите. Во насока на проверка на наводите од извештајот побарани се податоци од судскиот совет и јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани кои произлегуваат од незаконското следење на комуникациите. Испратени се и покани до неколку лица за да дадат исказ пред јавен обвинител. Како што веќе 1ТВ објави, еден од повиканите во обвинителството е осомничен, неколку мина пак меѓу кои суди, информатичари и административци се повикани во својство на сведоци за електронското распоредување на судските предмети. И покрај тоа што ставот на скопското обвинителство е дека се повикани на исказ, нашите телефонски комуникации со неколку мина суди отвораат неколку прашања, доцени ли курирската достава или поканите се испратени на погрешна адреса. Поранешниот председател на Кривичниот суд Владимир Панчевски за 1ТВ изјави дека досега немал никаква комуникација со обвинителството за АКМИСот. Панчевски со критика до дел од новинарите аргументирајќи дека пишуваат непроверени информации. Малку и смешно делува сето ова, претпоставам дека некој сака некаков дефокус да направи. Не сум добил покана доколку на кого алудирате кој што велите дека сака да направи некаков дефокус? Па не знам, веројатно е, не знам, ова е под некаква режија. Ако јас не сум ја добил поканата, а медиумите се известени за некаква покана, за фаза на предистражна постапка, која е тајна, е малку симптоматично. У крајна линија е барем симптоматична. Ги контактиравме и поранешните шефови на Кривичен, судиите Лидија Неделковска и екс-ВД председателот Стојан Черибарев. Тие ни рекоа дека покана не им стасела, дека е повикан на исказ во обвинителството не знае ниту првиот човек на Врховниот суд Јова Вангеловски. Лани во декември Министерството за правда откако преку работната група ги провери АКМИ системите во Кривичниот, апелацискиот и во Врховниот суд. Извештајот со забележаните нерегуларности ги достави до обвинителството СЈО и до судскиот совет. ОЈО се уште во предистражна постапка. Во советот пак се очекува седница, која што неколку пати беше одложувана и за сега ставот е дека не забележале нерегуларности. Во извештајот за АКМИ системите меѓу другото се наведе дека во Кривичен 860 предмети не биле доделени на судија.